Дали би сакале да откриете дали има потенцијал да страдате од мало адаптивно мечтаење? Јас сум доктор Невена Николова, специјализант по психијатрија. Во претходното видео зборував за мало адаптивно мечтаење, кое, да се подсетиме, е состојба на прекумерно фантазирање кое влијае на секојдневното функционирање. Доколку не знаете што е тоа, ви препорачувам да го погледнете видеото за мало адаптивно мечтаење објавено на Види Вака. Денес ќе зборуваме за што може да направите доколку вие или ваш близок се соочува со овој проблем. Иако официјално не е признато како посебна дијагноза во главните диагностички прирачници како ДСМ-5 или МКБ-11, сепак постојат стратегии и опции за третман. Когнитивно-бихевиорална терапија е вид на психотерапија која има за цел да им помогне на луѓето да научат вештини за справување и модифицирање на нивните негативни верувања и негативни мисли кои водат до непосакувани однесувања. Преку овој вид на психотерапија, лицата со мало адаптивно мечтаење може да ги препознаат и променат мислите кои предизвикуваат прекумерно фантазирање. Исто така, ЦБТ може да помогне со развивање на вештини за зголемување на ангажираноста во вистинскиот свет. Така ќе се намали потребата да се користи фантазирањето како начин за справување со негативни емоции. Свесност, познато како mindfulness и медитација, може да ви помогнат со зголемување на свесноста за сегашниот момент и да ја намалат склоноста кон бегство во фантазии. Вежбите за свесност може да им помогнат на лицата кои страдат од овој феномен да забележат кога започнуваат со фантазирање и нежно да го насочат своето внимание кон реалноста. Некои терапевти предлагаат поставување на специфично време, односно период од денот за фантазирање. Со ова може да се намали влијанието на фантазирањето врз секојдневните обврски. Доколку лицето страда од одредено заболување како анксиозност, депресија или АДХД, третман на основната состојба со лекови може да ги намали симптомите и потенцијално да ја намали потребата или желбата за прекумерно фантазирање. Секако, за воведување медикаментозен третман потребна е консултација со доктор специјалист, односно психијатр. На линкот во описот на видеото можете да ја погледнете скалата за мало адаптивно мечтаење. Скалата за мало адаптивно мечтаење е едноставен прашалник со 16 прашања за самооценување кој ви дава проценка дали искусувате мало адаптивно мечтаење и кое е вашето ниво на симптоми. Оваа страна ја направивме неколку специјализанти од клиниката за психијатрија со цел подобро да го разбереме и истражиме феноменот мало адаптивно мечтаење. Со пополнување на прашалникот ќе ни помогнете со тоа што и вие ќе бидете учесници во нашето истражување. Исто така би ви биле благодарни доколку го споделите прашалникот. Прашалникот е анонимен и податоците ќе бидат чувани исклучиво за научно-истражувачки цели.